Работниците и стопанствениците треба да најдат заеднички јазик. Само преку диалог во кој ќе бидат вклучени сите засегнати страни ќе се изнајде решение со кое ќе се излезе од оваа економска и социјална криза. Работничките права во време на корона во фокусот на четвртата поред текстилијада. Гледавме да најдеме да помагаме на работничките во однос на бесплатна правна помош за стапување и лобирање и активно дававме препораки, упатувавме апели, испраќавме инспекцијски контроли. Никаде не е добра состојбата и тоа го гледаме, значи откази се евидентни. Меѓу тоа да го нема тој диалог и да ги нема тие контроли, верувајте ми, штетата ќе биде многу поголема. Се помалку има работа. Ако ваквата состојба заврши во 2021 година, треба да бидеме задоволни, сметаат стопанствениците кои посочуваат дека на текстилството доправа му престојат тешки денови. Најголемиот проблем е кој ќе заврши таа пандемија или ковид, при нас ќе се јави нов ковид, од тоа што изминатите 30 години не сме размислувале за нашата гранка. За сега нема точна статистика колку работници добија откази, ниту пак колкав е бројот на конфекции кои поради пандемијата ставија клуч на своите производствени капацитети. Неофицијално, само во септември без работа останале околу 200 текстилни работнички.